Последен пазарен четврток во месец јуни во Кочани. Пазарот полупразен, согласни купувачите и продавачите, дел заради високите цени на производите, дел заради топлото време. Најмногу денеска се бараше зеленчукот. Купувачите повторно велат цените на пазарот се многу високи, скапо споредбено со предходните четвртоци. Денешниот пазарен ден е многу скап према другите пазарни денови. И да ти кажам, нема многу народ како што имаше порано. Да купиме најосновните зеленчуци и овоштија. Денешниот пазар е не има качени цени, нешто е многу ефтино, краставиците и компиро са, мислам, ефтини за производител. Значи ништо не може да се користи од тоа. Препарати, ѓубре, прскање нема шанс. А краставица, ово пипер и патлижано држат цена, уште они по 50, 50 и 50, ама народ слабо, млади нема, младите бегат. По нешто не дозволуваме, пошто и ние сме од земјоделска фамилија и си произведуваме дома, како за нас. Според продавачите пак нема раздвиженост, поварувачката е слаба, а цените речи се исти како и предходно. Не се намалени само цените на пиперот и доматот, кои се продаваат по 50 денари за килограм. Па денеска многу слаб беше пазаро, компир продаваме, тиквички, краставици, тоа е наше производство. Кои се цените? Цената беше 30 денара на компир, ама слабо. Тиквичката 10, краставичката 30, 25. Креде ли да се произведува? Па ја мислам дека не. Ние више ќе почнеме со тие цени и да не произведуваме. Продаваме краставици, продаваме зеленчук, марули има, блитва има, алупче, кромитче, прас, расат, тиквички, јабачки и млечни производи. Има побарувачка, продава се. Која е цената? Па цената не е многу скапа, краставичките са 30-25 динара, тиквичките 10 динара, марулата 20, блитвата 15, прас нешто расат, тие работи, патлижано е 40-50, пиперо е 50, скап е малку он. Истовремено денеска во просториите на Црвен Крст Кочани се спроведе редовна краводарителска акција која се спроведува секој последен четврток од месецот.